Добра вечер, почитувани гледачи. Добро дојдовте во За или против. Јас сум Анастасија Илиевска и овој петок ќе позборуваме за една тема која што ќе значи посветување на нашето здравје. Политиката за овој петок ќе оставиме на страна и ќе се посветиме на една тема за која што за жал многу малку се зборува, особено кај нас во Македонија, но она што се крие позади оваа тема е една тивка епидемија, ако може така да се каже. Бидејќи се поголем број на луѓе заболуваат од или им се открива диабетес, се поголем број на жени имаат она што се нарекува порано влегување во менопауза, им се откриваат полицистични јајници, голем број на луѓе имаат проблем да ослабат, иако вложуваат сериозен напор да го направат тоа. Но што ако, да речеме дека не станува збор за мрзеливоста, не станува збор за премалиот ентузијазам да се оствара, да речеме, својата цел, туку станува збор за хормоните, она позадинска сила која што го прави нашето тело да функционира во вистинска смисла на зборот. Токму затоа денеска ќе зборуваме за хормоните и зошто е важно да обрнеме внимание токму на нив. На моје задоволство вечера во студио имам доктор Надица Божиновска-Димова, која што е специјалист по ендокринологија. Добра вечер. Добро вечер. Благодарам на поканата. Ќе ми е многу драго да зборуваме за оваа тема, бидејќи како што кажав, имаме една таква би ја нарекла епидемија, бидејќи од оние мои разговори со доктори кои што сум ги правела, многу често, се почесто се случува да им се открива на луѓето диабетес, например, да почнеме од тоа, и колку тоа не е ни поврзано со нашата килажа, не е ни поврзано со некои такви фактори, ќе ми кажете вие нели многу повеќе за тоа, но зошто кога, да речеме, имаме одредени испитувања кои што ги правиме, задолжителни, да речеме, зошто не се обрнува поголемо внимание на хормоните, кога како такви хормоните се оној систем во позадина кој што работи во нашето тело да функционира во полна паре, ако може така да се каже? Хормоните се до пред некое време беа можеби една поголема мистерија за поголемиот дел од луѓето, меѓутоа треба да сватиме дека ендокринологијата е веројатно кралицата на финесите. Многу е полесно да измериме крвен притисок, да видиме одредени бројки, да измериме пулс, да напиваме болка во стомакот, отколку да потенцијално сватиме дека некои мали хемиски молекули во нашето тело може да детектираат се. Тие хемиски молекули се испитуваат на специфични начини преку лабораториски анализи. Немаме апаратчиња дома со кои што може да ги измониторираме, освен она за мерење шекер, диабетесот кој што го споменавте. Таа цела мистерија во однос на нивната анализа, недефинираните симптоми кои што ги произведуваат, кои произлегуваат од овие хемиски молекули, веројатно допринесуваат за меѓународот се уште да не се прифатени како вистински медицински фактори. Но вистината е дека хормоналните нарушувања за жал многу понекогаш се диагностицираат доцна токму поради овие работи, бидејќи многу често симптомите не се толку видливи како покачен притисок, како што велите вие болка некоја. Колку често пациентите доаѓаат предоцна и кои се, да речеме, некои сигнали кои што во моментов кој што некој не гледа, може да му бидат алармантни? Видете, во минатото ендокринологијата се темелела на диагноза кога веќе ќе се манифестирани одредени симптоми. Меѓутоа во денешно време имаме многу напреднати лабораториски анализи со кои што може да допринесеме и до зголемена превенција. За доцната диагноза има кај голем дел од пациентите. Една голема порција од тоа се пациентите со диабетес, затоа што пациентите за диабетес се прилично генерични. Замор, сува уста, можеби зачестено уринирање, меѓутоа логиката е веројатно пијам поише вода, затоа уринирам. Заморот многу често може да се маскира со едно добро проспиен викенд или користење на стимуланси. Од друга страна, некои ендокринолошки ситуации, како на пример полицистични јајници, кои што се многу чести кај жените во репродуктивна фаза, според последните светски потоци се до 50 до 70% недиагностицирани. А оние кои што се диагностицирани каснат во просек 2 години со диагноза. Зошто симптомите се најчесто нередовни менструални циклуси. И тоа се сваќа како нешто што нели може да се промени под стреси, патуваше, се случуваат некои други работи. Покрај нив секако тука постојат задочните диагнози на тироидните хормони, меѓутоа тоа е нешто што во Македонија мислам дека на големо се скринира и се тестира. Во денешно време е многу поретко да се најде некоја подмината фаза на тироидно нарушување. Би рекла дека диабетесот, репродуктивните и веројатно нарушувањата на кортизолот се можеби оние
најмистериозните кои што се уште касниме со дијагноза. Го споменавте заморот, сега многумина живееме во такво време каде што буквално се не стимулира, од сите страни сме стимулирани, па некако многу често да знаеме тој замор да го игнорираме. Да, како што кажавте, ќе се наспиеме, ќе одспиеме подолго, еден викенд ќе се одмориме, но што значи хроничен замор? Како да го препознаеме хроничниот замор и кога во суштина не е само умор од некоја преголема психички или физички исцрпеност, која што на секој може да му се случи, што е хроничниот замор и како да го препознаеме? Па хроничен замор е се уште доста измешан термин, затоа што нели се вика како burnout во одредени психолошки ситуации, меѓутоа хроничниот замор е дефицит на енергија кој што постојано перзистира. Ние иницијално можеме да го замачкаме со наспиен викенд, со стимуланси како кафе, некои енергетски сокови, меѓутоа почнува некоја тензија во мускулите, константен дефицит на енергија, на концентрираност. Понатаму и викендите веќе не се доволни за да се наспиеме. Настанува зголемена иритација, можеби промени во телесната тежина, кај некој намалување, кај повеќето зголемување, и тоа се работи со кои што луѓето живеат со години. Затоа што едноставно телото е многу помоќно неголи што ние мислиме и успеваме да се адаптираме на тоа. Мислејќи дека не е ништо сериозно, меѓутоа во денешно време е стварно лесно да се направат неколку лабораториски анализи за да се види дали постои некое нарушување. Што треба да побараме? Која лабораториска анализа, бидејќи ги споменавте? За заморот конкретно? Да. И за заморот секогаш препорачуваме да се провери глукозата, шеќерот во крвта, тироидните хормони и како круната кортизолот. Меѓутоа, од пракса, кортизолот е хормон кој што мора да се провери наутро, пошто има многу специфичен циркадијален ритам, повеќето пациенти знаат да се откажат затоа што не има тоа во планот. Треба многу рано да се истестирам. Рано во текот на денот. Да, заради самото лачење на хормонот. Така е пример со тестостеронот кај мачките, има одредени хормони кои што мора да се земат во определен дел од денот или репродуктивните хормони кај жената кои што најпретесно се земат за време на циклусот. Ова се работи кои што ги одвраќаат некогаш пациентите. Јасно. Кој е првиот аларм кој што ни го праќа телото? Еве да почнеме на пример со дијабетисот или пак оној преддијабетичен период. Дијабетесот, предијабетесот се едни многу, ќе наречам, подмолни состојби, затоа што тие тлеат многу долго во телото пред да појават било какви манифестации, а и нивното тлење може да биде многу често замаскирано како повторно тој замор и некои лесно покачени гликемиски вредности на гладно, кои што во нашата држава се уште на големо се игнорираат. Во Македонија шеќерот се смета за покачен просечно, сега нели малце карикирам, меѓутоа ако е над 12-13. Има голема порција на луѓе кои што веќе многу сериозно го сваќаат, тоа се луѓе кои што имаат индивидуи со некој во дијабетес и навистина доаѓаат на сам почеток, некогаш и превентивно правиме скрининг тестови со цел да утврдиме, да потврдиме дека нема дијабетес или почнал предијабетес. Меѓутоа, мистичноста и неконзистентноста на симптомите и тегобите е она што практично не ги приморува пациентите да се јават на преглед. Наспроти, како што кажавме, ако пулсот почне многу брзо да работи или ако се качува притисокот и предизвикува главоболка, многу побрзо ќе дојдат. Шеќерот е многу подмолен од тој аспект, затоа што кога тој ќе почне да ги пријавува оние драматични тегоби, како што доаѓаат со заматен вид, сува кожа, сериозно сува уста со бели наслаги на јазикот, тогаш веќе шеќерот отишол прилично високо. Што значи состојба, односно што значи живот со шеќер во крвта? Ми се чини дека некаде пред ковидот не ни му обрнувавме толку внимание, но кога се случи ковидот и кога зборувавме за коморбидитети кои што ги има еден пациент, шеќерот во крвта беше еден од оние по алармантните. Зошто оваа состојба е толку алармантна? Алармантна можеби не е соодветен термин, нели, да не ги плашиме сите. Има начин како се регулира шеќерот во крвта. Денеска, фала Богу, живееме во време кога можеме, ако веќе го дијагностицираме и да го контролираме, но каква е таа состојба? Зошто треба да сме свесни за се поголемиот број на случаи кога се појавува дијабет? Видете што многу пред ковидот Светската здравствена организација дијабетесот го прогласи за пандемија и тоа беше прва незаразна болест која што беше прогласена за пандемија. Склопена многу фактори, прво тоа е полигенетски, значи во игра се многу гени и она што е важно е плюс резултат на она што ние го викаме епигенетика, односно средината во која што живееме и нашите животни навики. Во минатото опцијата за третман на дијабетесот била навистина премногу оскудна. Меѓутоа во денешно време, во последните 20 години имаме лекови со кои што и тоа како
многу добро можеме да го менаџираме дијабетесот, а со тоа да обезбедиме висок квалитет на живот на нашите пациенти. Меѓутоа, за тоа пациентите мора да доаѓаат редовно на прегледи, да соработуваат со лекарот во смисол дијабетесот подразбира земење на одредени лекарства, кои што во денешно време обезбедуваат и одредени бенефити, како превенција од кардиоваскуларни настани, меѓутоа и да превземат некои промени во животот, затоа што во главно за повеќето пациенти, не за сите, меѓутоа за повеќето здрава храна е она што е за нас две. Зошто ни се случува епидемија на дијабет? Рековте едниот фактор е генетиката. Меѓутоа, ако се навратиме наназад, секако ќе најдеме во нашето семејно дрво кој што имал дијабет, да речеме. Така што, но што се другите фактори кои што придонесуваат за да се зголемува бројот на случаи каде што се диагностицира дијабет? Тип 2 е оној најчестиот, кој што ги има во повеќе од 90% од случаите. Тип 2 порано се јавува кај возрастни луѓе и порано се вика се старачки. Сега се јавува кај многу помлади, тука зборувам и деца на 16 години, затоа што општеството е така конструирано да работи против нас и нашето здравје, затоа што имаме се помалку опции, се помалку време за физичка активност. Храната која што јадеме е многу често високо преработена, полна со јагле, и соли. И она што мислам дека е клучно е тоа што прогресивно многу брзо ја губиме мускулната маса наспроти нашите баби и дедовци, например. Дефицитот на мускул во телото како ткиво и како орган во принцип е многу важен за превенција и соодветен третман на дијабетесот и сите метаболни болести, вклучувајќи тука и дебелината. Побрзото и прогресивното губење на мускулната маса е сигурно еден од клучните фактори за се толку помасовната и пораната дијагноза на дијабетес, меѓутоа мора да сватиме и дека дијагнозата на дијабетес денес е многу понапредната и пософистицирана неголи пред 20-30 години. Сменети се референтните граници, препораките за превенција стануваат се поголеми и помасивни, целата перцепција со која што го доживуваме дијабетесот е всушност сменета. Тоа значи дека физичката активност е една од клучните работи кои што треба ние да ја вметнеме во нашето секојдневие, без разлика на која возраст сме. Апсолутно. Затоа што сега можеби ќе уфатаме на друга тема, но гледавме на гостување на еден подкаст, странски подкаст беше, зборува за здравјето на мозокот. И колку се повеќе луѓе им е диагностициран Алцхаймер, нели? И кажа, буквално и таму го кажа исто што вие го кажувате, дека физичката активност, односно градењето, зачувувањето на мускулната маса во телото помага и за мозокот. Така што дефинитивно може да заклучиме дека треба малку повеќе помалку телефонот во рака и седење пред компјутер и повеќе физичка активност, бидејќи очигледно решение за многу состојби во организмот. Не само за физички изглед, туку за генералното здравје. Да, затоа што дијабетесот, шеќерот е во крвта, а крвта оди на секаде. Опсегот од компликациите на дијабетесот веројатно не го знаеме до крај. Кој е опсегот од компликациите? Секој орган, крвта стигнува до секој ткиво, до секој орган, тоа значи дека потенцијалот за компликација од дијабетес е практично бесконечен. Меѓутоа, во денешно време со физичка активност, со здрав начин на живот кој што се потешко веројатно го одржуваме, можеби не целосно да го превенираме кај сите, меѓутоа кај еден дел може да се превенира, кај други соодветно да се менаџира. Да се третира. Дали е точно дека започнавме со дијабетесот, ќе продолжиме и со другите, но дали ако се случи еден хормон во нашиот организам да излезе од дисбаланс, дали тоа повлекува низа на други хормони да излезат од дисбаланс? Колку е целиот тој систем поврзан, ендокриниот систем? Ендокриниот систем е на цела мрежа исплетена од ендокрини жлези кои што функционираат преку крвотокот. Кога подолг период ќе имаме нарушување на одредена оска, тогаш настанува практично домино ефект во кој што целото тело почнува да страда. Пример го спомнавме хроничниот замор. Хроничниот замор и континуирано лачење на поголеми нивоа на кортизол. Со тек на време може да дојде за да се произведе кортизолот, може да доведе до скратување на репродуктивните на половите хормони, за да добиеме поголеми нивоа на кортизол. Дополнително кортизолот го блокира инсулинот. Кога го блокира инсулинот, тоа го прави за да добие зголемена продукција на шеќер од црниот дроб и дополнително го прави телото несензитивно на инсулинот. Тоа значи создава инсулинска резистенција и трупа масни наслаги. Тука и како врв на се, конзистентното зголемено лачење на кортизолот, пошто со него почнавме, ги ја блокира и функцијата на тироидните хормони. Значи практично од само еден хормон кој што е постојано најкачен, добиваме една цела низа на домино ефекти со кои што нашето тело многу страда.
Како да препознаваме дека кортизолот ни е покачен, бидејќи ние кратко поразговаравме пред почетокот на емисијава, со самото тоа што ќе отвориме, да речеме, на страна што секојдневието секогаш има одредени позитивни и негативни изненадувања, може да ни го покачи нели кортизолот, но со самото тоа што ќе отвориме ова што го имаме, ова направа телефон, кој ќе отвориме оние кратки видеа, оние рилови буквално, постојано ни го тренираат организмот да биде на едно такво ниво на готовност, ако може така да се каже, на нешто ново да добие, адреналинот се зголемува, нели имаме тука дополнителни стимуланси од тие кратки видеа кои што ги гледаме, тоа е само еден момент. И многу често луѓето буквално заспиваат со телефонот во рака гледајќи ги сите тие видеа, па имаат проблем со заспивање, а тоа несвесни дека тоа влијае на нашите хормони, кои што како кажавте вие понатаму може да повлечи низа други состојби во нашето тело. Како да забележиме дека кортизолот ни е покачен, бидејќи од она што го кажавте, навистина знае да направи доста промени во нашето тело? Можеме да збориме за различни степени на покачен кортизол. Кога се работи за вистински патолошки нивоа, утврдени како болест во ендокринологијата, тогаш тие болести даваат многу специфични изгледи на самите пациенти. Најчесто почнуваат со промени на телото, меѓутоа може да претходи наеднаш многу неконтролиран диабетес, појава на висок крвен притисок и масти. Оној за кој што вие зборите повеќе, мислам дека е тоа и хроничен континуирана изложеност на кортизол, која што не е до толку висока за ние патолошки да ја детектираме и третираме, меѓутоа негативно ни влијае на животот. Тоа е стрес менеджмент, оние клипови кои што ги споменавте од една страна или ќе ни го покачат кортизолот или веројатно ќе направат апатични, меѓутоа добра опција нема. Со тој кортизол единствен начин на справување е стрес менеджмент. Стрес менеджмент тука подразбираме тргање на екраните минимум 30 до 60 минути пред спиење, за да може телото да се спрема за спиење. Спиење од околу 7 часа, затоа што спиењето е клучно во одржување на метаболните параметри, будење на дневна светлина и да не брзаме одма кон првото кафе, него да се чекаме природно кортизолот да не разбуди, а потоа кафето или чајот, доколку е црн, некој појак чај, да го испиеме околу 9. Дополнително, редовни оброци и наутро никако јаглехидрати, исклучиво протеини. И она што е многу важно, физичка активност, затоа што физичката активност и дружењето социјалата со пријатели, со фамилија, со семејство, не прават срекни. Срекните хормони се најголемите противници на кортизолот. А тие ги постигнуваме со воведување на ред на спиење, ред на јадење, физичка активност и дружба. Зошто е добро утрото да се започне со протеинска храна, не со така која што има повеќе шеќери? Ние знаеме денот да го започнеме со бурекче, со нешто месено, многу помалку, многу едноставно, и ние обични варени пржени јајца да бидат супер подобра опција, да речеме, отколку оние пекарски кои што ни се најлесно достапни во пекарите. Зошто е тоа подобро? Зошто е подобро да почнеме со протеин, да го почнеме со протеин денот, а не да речеме со некоја баничка? Затоа што кај сите нас природно инсулинската резистенција, ако кај некој постои, највисока наутро, и кај оние кај што нема инсулинска резистенција, она што преска го спомнав, кортизолот има причина зашто се мери наутро, затоа што е тогаш природно највисок, пошто тоа е стрес хормон и има за цел да не разбуди. Кога тој е највисок, на инсулинот му е најтешко да функционира. Ако на инсулинот, кој е хормон кој што го регулира шеќерот, оној кој што го внесуваме со храна, ако му е најтешко да функционира наутро, тоа значи дека ако му зададеме голема задача со многу јаглехидрати, како што се бурек и симит, тогаш нашето тело ќе биде приморано да излачи многу поголеми количини на инсулин за да го изрегулира шеќерот. Меѓутоа, тие поголеми количини со тек на време, најчесто после 2 до 3 часа, ќе направат физиолошка хипогликемија. Физиолошка хипогликемија е она чувство на најнаш глад, стресување, а тоа ќе ја натера повторно да јадеме повторно некој јаглехидрат и ќе завршиме во јојо ден во однос на апетитот. Постојана осцилација, нели, и на колку уште еден момент во нашето секојдневие е стресот. Многу често знаеме да слушнеме дека живееме во едно стресно обкружување, секојдневно сме изложени на низи информации, за жал, кои што убаво било да бидат што е можно попозитивни, меѓутоа нашето општество е такво како што е, што некогаш буквално сите тие стресни информации кои што ги добиваме и ги восприемаме, знаат да влијаат на хормоните. Колку стресот влијае врз сето она што се случува во позадина со хормоните? Стресот може да биде почетокот на домино ефектот, затоа што стресот изискува излачување на стресни хормони. Може, ако сте приметиле, многу често кај жените, при стрес, кај едни знаат циклусот да отсуствува, кај некој знае да има прологиран крварење.
Она што прво се гледа се секогаш репродуктивните нарушувања. Кај машките може да има нарушување во спермограмот, може да имаат проблеми со еректилна функција. Најчесто се тие првите симптоми кои што ги дава и многу често ги скокаат пациентите. После тоа настануваат оние трупања на маслина слаги околу стомакот, кои што кортизолот ги предизвикува, рековме, преку отежнување на функцијата на инсулинот и последен, како најтежок, да речам, домино ефект, се тироидните хормони, кои што практично се блокира активацијата од неактивен во активен тироиден хормон, а со тоа доаѓа до уште поголемо забавување на метаболизмот и холестерол во крвта. Значи, од само еден кортизол и хронична изложеност на стрес имаме целосен распад на телото по сите оски. А тоа го намалува значително квалитетот на живот. Го споменавте репродуктивното здравје и ова е тема на која што би сакала да обрнеме внимание, бидејќи за жал мислам дека не постои човек кој што не поминал можеби тој лично или не познава човек кој што поминал низ предизвици со репродуктивното здравје. Зошто се случува тоа? Од кој аспект мислите? Од хормонален аспект. Живееме брз живот. Ќе се согласиме дека многу фактори влијаат, но бидејќи зборуваме за хормоните, како хормоните влијаат, да имаме една таква, ако може да кажеме, епидемија на се повеќе парови кои што имаат проблем да се реализираат како родители. Еден дел од проблемот е хроничниот стрес, кој покрај кортизолот може да излачува изголемени количини на пролактин. Тоа се хормони кои што нарушуваат овулацијата кај жените, може тотално да го пореметат циклусот и кои што го нарушуваат спермограмот кај мажите. Меѓутоа, она што е се поактуелно во ендокринологијата, тоа се оние ендокрини дисраптори или ксеноестрогени. Тоа се материјали, честички, кои што се буквално вметнати во секој аспект на нашиот живот и кои што неминовно многу влијаат на квалитетот на нашиот живот без да забележиме. Ксеноестрогени во принцип се лажни естрогени. Тоа се молекули кои што може да ги најдеме во пластиката како најсекојдневно употребувани. Тука се доминантно фталатите и бисфенолот А, кои што практично секој шише кој што повторно го полниме со вода или секоја пластична кутија која што ја чуваме дома, секоја лименка која што од конзервирана храна кој што ги користиме се изворно овие ксеноестрогени. Меѓутоа, листата не завршува тука. Листата продолжува најчесто со парабените кои што се застапени во козметиката, во речиси секој аспект од козметиката, пестицидите, со кои што знаеме дека голем дел од нашата храна е доста, можам да кажам, затруена. Во некои случаи дури се смета дека и прашината може да биде изворно овие ксеноестрогени. Се викаат ксеноестрогени или лажни, затоа што практично ендокриниот систем функционира на база на клуч и брава. Клучот се, да речеме во овој случај естрогените, бравата се рецепторите. Естрогените кои ќе влезат треба да дадат одреден сигнал. Овие ксеноестрогени се врзуваат за тие рецептори на естрогените и отпочнуваат една цела низа на нарушувања. Доминантно се репродуктивните нарушувања и кај мажите и кај жените. Она што е најстрашно е затоа што се ксеноестрогени се таложат во масното ткиво. Тоа значи дека многу долго може да преживеат во нашето тело и многу долго да го нарушуваат основната репродуктивна функција. И повторно ендокринологијата или нарушувањата се оние подмолни работи кои што ни требаше веројатно и како медицина многу време да ги дознаеме и сега следува прашањето ако се секаде што понатаму. Да, што понатаму. Па идејата не е нели со ова да се постигне немир кај гледачите, меѓутоа треба да сме свесни дека пластичните тањери вилјучки дома, оние тефлони кои што порано многу се рекламираа како добри, треба да ги оставиме, треба да работиме повеќе со стакло, повеќе со енергосувачки челик, со оние кои што порано многу се користеле. Комплицирано, доста едноставно. Да, со тоа што можеме да направиме, ние не можеме светот да го промениме, меѓутоа за некои работи можеме да смениме. Постои една цела листа на ксеноестрогени која што може да се пронајде и онлайн. Она што мислам дека е многу полесно да постигнеме промени во кујната него кога се работи кај козметиката. Многу често треба да се избегнуваат оние парфимирани продукти. Туку често тие содржат фталати и парабени. Треба буквално да се чита
поголемиот дел од состојките, она што можеме да го избегнеме, затоа што ако одиме на пазар, ние немаме контрола, нели освен ако него знаеме човекот кој што си ги одгледува зеленчукот и овошјето, што користел. Меѓутоа, помалку пластика, помалку оние фолии за пакување на храната, да имаме контрола на козметиката која што ја користиме. И она што е многу интересно, фитоестрогените, кои што порано се сметаа, нели, за некое можеби медицинско речение, сега спајаат во оваа група која што потенцијално може да биде опасна. И она која што е најлесна за исфрлање се веројатно храните како соја, кои што содржат голем број на овие ксеноестрогени. Ќе направиме тука на кратка пауза за реклами, кога ќе се вратиме би сакала да позборуваме и за она уште една работа што доста често се случува, тоа е па и за машките хормони, ако може кратко да опфатиме, меѓутоа и сек поголем број на жени влегуваат порано во менопауза. Таа перименопауза, ако може така да се нарече, да објаснеме. Но сето тоа сите овие прашања ќе одговориме по кратката пауза за реклами. Се гледаме за кратко. Да, се враќаме назад во студиото, почитувани гледачи, го продолжуваме разговорот таму каде што го оставивме. Сакам за кратко да позборуваме и за мажите и за жените пред самиот крај за нивните хормони. Кај жените специфично она што си поголем број на жени влегуваат порано во менопауза. Што е тоа перименопауза и зошто ни се случува да влегуваме порано? Дали стресот, начинот на живење, овие ксеноестрогени се влие за ова? Перименопауза е фаза што секогаш постоела, тоа на фаза која што доаѓа пред менопаузата и пред постменопаузалниот период. Малце поспецифично е што таа фаза може да настане уште на 40-42 години, да трае 10-12 години. Кај некои жени може да трае многу кратко. Тоа се оние хот флешови што ги кажуваат промени во изгледот на телото. Зошто настанува побрзо, постојат многу теории, сега уште не сме се договориле ендокринолозите околу една, ксеноестрогените секако, затоа што целосно го менуваат начинот на кој што функционира нашиот репродуктивен систем, меѓутоа и оној континуиран стрес кој што го зборевме, кој што и тоа како ги поткопува репродуктивните хормони, секако е тука и начинот на живот. Во смисол на нередовно вежбање, погрешен начин на исхрана, кој што не прават можеби понесреќни, поулежани. Затоа што на пример девојките со полицистични јајници, едно од главните третмани, условно кажани, секогаш е физичката активност. И за справување со перименопауза и менопауза, повторно физичката активност, затоа што во оваа фаза на перименопауза телото има зголемена потреба од протеински внес, заради тоа паѓање на нивото на естроген во крвта. Меѓутоа поголем дел од жените се толку несреќни што почнуваат да се забелеат наеднаш на некои чудни места кои што претходно не биле специфични, најчесто посегнуваат кон јаглехидрати. Перименопаузата е многу тежок период за секоја жена, прво само заради телото и она што е уште поважно веројатно психолошкиот момент, затоа што во нашава држава се уште има многу голема стигма, се уште представува табу, меѓутоа тоа е нормален процес за кој што нашето тело е подготвено. Она што треба да го направиме е соодветно да се справиме. Доколку гледаме дека имаме потешкоти, дека метаболизмот ни стагнира, дека се дебелееме, да направиме одредени анализи, да видиме на кој сегмент од хормонските нарушувања може да се помогне. Доколку се работи за рана менопауза, че не перименопауза, него рана менопауза, кај девојки кои што се на 35-36 години, кои што повеќе немаат циклуси, чии што оваријални резерви се на нула, ениците веќе се исушени, во таа состојба тогаш даваме хормони, контрацептивна терапија, со која што и овозможуваме на жената уште одреден период да ги примат тие естрогени со цел да го заштитиме телото. Кај оние кои што влегуваат во таа перименопауза очекувано, она со кое што можеме да помогнеме се секако се тука секогаш хормоните, меѓутоа промени во начинот на живот и пропратно смирување на други хормонски оски. Ги споменавме полицистичните јајници, споменавте дека понекогаш многу често не знаеме да ги не се цисти во јајниците, така? Не може така на тој начин да се диагностицираат. Може ли некоја девојка да има полицистични јајници, што освен некој месец кога нема да има менструација, што друго треба да даде знак дека можеби треба да го провери тоа?
Едни од најчистите причини зошто доаѓаат на прегледи во игра е многу малце тоа отсутството на циклус. Најчесто е акни и вишок влакненца по телото. Тоа е затоа што кај најголемиот дел од полицистични овариум имаме хиперинсулинемија с големени количества на инсулин и инсулинска резистенција. Во оваа ситуација инсулинот практично како мимикрија ги тера јаниците да лачат повеќе машки хормони и од тука е коренот на целиот тој дисбаланс. Повторно, стресот може да го тригира инсулинот да биде некој се вид на тригери на полицистични јаници, меѓутоа тоа е нешто што е етаблирано во природата и кај други животни, постои како хормонско нарушување. Меѓутоа, вишокот влакненца, акните, односно стимулирани од покачените машки хормони, кои се најчесто резултат на вишокот инсулин, се причината зашто доаѓаат на преглед и тоа е нешто што секако може да се третира. Ги споменавме многу често жените, но што е со мажите? На што треба да обрнат внимание мажите кога станува збор за нивните хормони? Мажите доживуваат фаза на андропауза, меѓутоа за разлика од кај жените кај кои што губитокот на естрогенот настанува многу брзо и е многу шокантно, тестостеронот се намалува постепено. Буквално на секоја декада нивото на тестостерон се намалува. Веќе постојат одредени рамки кои што се сметаат за соодветни за одредена декада. Кај мажите настанува секако намалено либидо, настанува трупање на масни наслаги на секаде по телото, меѓутоа доминантните се повторно тие околу стомакот, настанува дефицит на енергија, проблеми со еректилна дисфункција. Тие се работи за кои што мажите во Македонија веројатно уште помалку зборуваат неголи жените што зборуваат за менопауза. Така да двата аспекти на овие репродуктивни фази во животот се доста занемарени во Македонија и не се третираат онака како што би можеле. Кога станува збор за репродуктивното здравје, кај нас за жал се уште постои тоа дека ако некој има проблеми со репродуктивното здравје, кај жената е проблемот, меѓутоа треба да се испита нели двајцата. Со односот е 50-50. Дали ќе биде кај машкото или женското. Колку влијаат хормоните затоа што влијаат многу, но на што треба да обрнат внимание мажите кога станува збор за репродуктивното здравје во репродуктивниот период? Во однос на квалитетот на спермограмот, најчесто тоа е нешто што може да се промакне и детектирано без симптоми, меѓутоа кога збориме за дефицит на тестостерон, повторно во несоодветна или во рана возраст, тогаш најчесто е тоа поспоро растење на брадата, трупање на масти околу колковите, дефицит на енергија, повторно намалено либидо. Тоа е затоа што тестостеронот не се излачува доволно и почнуваат да доминираат или да се прикажуваат помалце и естрогените хормони. Меѓутоа, не создавање на бради или ако некој редовно се бричал и потоа најнаш има потреба да се бричи на 3 дена и специфично за трупање на масните наслаги се меѓу главните. Меѓутоа, не треба да се занемарува и дефицитот на енергија и намаленото либидо кои што најверојатно почнуваат први. И дали кај нив оние ксеноестрогени кои што ги споменавме, бидејќи машките сега исто така користат козметика и креми и се останато парфеми, влијае врз нивното репродуктивно здравје? Значи дефинитивно влијае врз квалитетот на спермограмот, меѓутоа има и анализи кои што кажуваат дека влијае на нивото на тестостерон. И на тестостеронот, да. Доколку еве да речеме некој она што пред да ви го поставам последното прашање, она што заборавив да ви го поставам е тоа кој е најчестиот хормон кој што сега во модерно живење најчесто излегува од рамнотежа? Порано од прва ќе ви речев тироидните, меѓутоа според последните податоци тоа се кортизолот и инсулинот. Заради начинот на кој што живееме, потоа следуваат репродуктивните и тука некаде се и тироидните. Меѓутоа инсулинот и кортизолот се оние кои што како модерно општество се уште не можеме да ги скротиме. А претходно било обратно, значи повеќе биле поврзани со Различно, многу е различно. Животот во кој што живееме сега и оној во 90-тите беше драматично различен, а камоли како што живееле нашите баби и дедовци. Да. Ако никој во моментов, еве да речеме, од успееме некако да влијаеме врз светогледот на некој што сега не гледа во моментов и му алармираме, му покажеме дека треба да си влијае, да внимава повеќе на хормоните, што треба да направи за да речеме да си ја подобри хормоналната состојба, без разлика дали има или нема симптоми, без разлика дали има или нема проблеми, генерално како еден човек, што треба да направиме за да имаме здрави хормони да не служат колку што е можно подолго. Прво се потекнува од спиењето из храната, значи да се потрудиме највечер да спиеме барем 7 часа или некој бер минимум што е 6, меѓутоа 7 часа до 9 се идеалните бројки. Значи распоред на спиење, режим на редовни оброци, рековме протеински наутро
како најдобар избор. Меѓутоа редовна физичка активност, за малце да лачиме хормони на среќа со цел да му опонираме на кортизолот. Социјала, дружба, по можност јадење оброци на маса, без телевизор, затоа што кога јадеме пред телевизор се прејадуваме, кога јадеме со блиски луѓе лачиме сосема други стресни хормони. Доколку може да се јаде храна која што не е прскана со пестициди, органска храна е многу тешко да се најде, вистински органска храна. Но дали помага, извинете што ве прекинувам, ќе продолжи, дали помага еве кога станува збор за храната, бидејќи убаво нели да јадеме овошје и зеленче, дали помага тоа што не знам да ги миеме подолго, некои ги ставаат во сода бикарбонат, други или е важно само да излупиме кората и да не ги јадеме, нели јаболко да не јадеме со делумно помага, меѓутоа точниот процент не можам да го кажам, нормално не меѓутоа како да. Помага, меѓутоа не дека целосно ги елиминира. Од тука и нели да правиме тоа што можеме, не мора да пиеме вода од пластични шишиња, можеме да го излупиме јаболкото, може да купуваме креми за тело и за лице кои што не се со мирис. Значи постојат поише опции со кои што може да си помогнеме, меѓутоа треба секој пат да размислуваме пред тоа нешто да го купиме или да го намачкаме или да го изедеме. Меѓутоа, од друга страна, ако ова нас ни ствара толков стрес во однос на секојдневието, не сме добиле ништо. Така да треба да најдеме некоја средина на менаџирање на стресот во однос на животни навики, дружба со луѓето кои што ги сакаме и секако храна за која што до некаде можеме да сме сигурни дека е здрава. Инаку би се затвориле во едно стаклено звоно со кое што веројатно нивото на кортизол би ни отишло многу повисоко од посакуваното. Ќе се согласим, оваа емисија не беше за да ги уплашиме, туку да ги информираме. И onda мислам дека убаво пренесовте дека многу се мали чекорите кои што може да ги направиме, а реално може секој ден од нас наместо да пие од пластично шише и да купува носно пластично шише, да си купи еден термос кој што ќе му трае и финансиски ќе му биде по исплатлив и наместо нели во оние пластични кутиеви од тука да почнеме кои што ги користиме од сладоледи изедени, да купиме 2-3. Сите го правиме тоа, мислам сите сме го направиле, да купиме 2-3 стаклени сада или пак од неоргесувачки челики и едноставно така да ги замениме и да почнеме споро и на крај на денот нели наша одлука е. Тоа е наша инвестиција во наредните 10-20 години. Утре нема да видиме резултат. И ќе се согласиме дека инвестиција која што е поисплатлива, бидејќи неоргесувачкиот челик мислам дека нема крај најисплатливо и нема крај нема рог на траење. Така што ви благодарам за вечерашната емисија, за одговорите на прашањата кои што ги имам за вас. Почитувани, се надевам дека нададовме добри информации, корисни информации за вас. Ке се согласиме со тоа дека може да направиме ни кратки промени, па еве да речеме од утре наместо од пластично шише да купиме едно стаклено шише и да си го користиме или пак еден неоргесувачки или таво неоргесувачки челик и таа да ја користиме соодветно. Ви благодарам за вниманието, ви посакувам убав остаток од вечерта и убав викенд пред вас. Поздрав!